Колку е насушна потребата, не само на општина Струмица, туку на секоја локална самоуправа да ја има таа стратегија. Што всушност под поимот стратегија за млади значи, пред да навлеземе во суштината на истата стратегија? Колку беше неопходен овој документ? Документот итекако е неопходен, бидејќи стратегијата, некои мислат дека е листа на желби, но стратегијата не е листа на желби, стратегијата е документ со кој младите утврдуваат на каде сакаат нивната општина, нивната заедница да се развива, кои потреби тие ги имаат. Со овој документ Советот на општините, институциите и сите оние кои се задолжени за самата стратегија имаат база и имаат доказ на што да се насочат кога ќе спроведуваат програми за млади и кога ќе прават програми за млади. Така да тоа е еден многу важен документ со кој де факто се утврдува што мене ми треба како млад човек и што им треба на сите останати млади. Фактички темелот. Темелот, да, буквално темелот на тоа што им треба на младите и какви програми да спроведуваат институциите, општината, без разлика кои го имплементираат. Стратегијата опфаќа седум приоритетни области. Секоја од тие приоритетни области имаат внатре стратешки мерки, но и активности, специфични активности кои ние младите сметаме дека треба да бидат имплементирани со цел да се оствари таа приоритетна област и стратегијата да се имплементира. Како приоритетни области ги имаме младинското учество, младинската работа и младинското информирање како прва приоритетна област. Понатаму имаме квалитетно образование, една од најинтересните теми на кои работевме, млади на пазарот на труд, култура и уметност, спорт и рекреација, здравје и благосостојба и седмата приоритетна област е здрава животна средина.